Раководството на ПСЖ му подготвува отказ на тренерот Унаи Емери, кој неверојатно ќе заврши сезоната, но потоа ќе мора да замине од Париз. По победата од 4-0 во првиот меч, позицијата на Емери во ПСЖ изгледаше повеќе од стабилна, но се промени по дебаклот на Nou Camp. ПСЖ прокоцка неверојатна предност, а вината за поразот ја сноси тренерот. Раководството е разочарано и гневно и затоа ќе прави промени. ПСЖ нема да избрзува со отказот и се очекува тој да биде врачен по крајот на сезоната, но доколку тимот продолжи да игра бледо и во првенството, не е исклучена можноста и за порана разделба. На 10 кола до крајот на француската лига, ПСЖ има 3 бода помалку од Монако и ризикува да ја загуби домашната круна. Доколку тоа се случи, авантурата на Емери во ПСЖ ќе биде завршена и неславна. Како негов наследник на клупата се подоцно се споменува името на Фабио Капело, кој последен ангажман му беше на клупата на репрезентацијата на Русија. Потенцијални кандидати се споменуваат и Роберто Манчини, кој изминатото лето доби отказ во Интер, но и Луи Ван Гал, чиј последен ангажман беше Манчестер Юнајтед. Меѓународната тениска федерација го ограничи бројот на сетови во мечевите од Дејвис Купот на 3, наместо досегашните 5. Одлуката е донесена на седницата на управниот одбор во Индиан Велс, каде што почна првиот мастерс турнир сезонава. Новак Џоковиќ и многу други тенисери се жалија дека им е пренапорен актуелниот формат во Дејвис Купот со 3 дена мечеви на 3 добиени сета. Според новите правила, Дејвис Купот ќе се игра во 2 дена, а мечевите ќе бидат на 2 освоени сета. Новиот формат треба да биде усвоен на состанокот на Меѓународната тениска федерација во август, а според новите правила треба да се игра од следната сезона. Иако нема подетални официјални информации, мечевите од Дејвис Купот веројатно ќе се играат на ист начин како и женскиот Federation Cup. Во кошаркарската Евролига се одиграа 5 средби од 25-то коло. ЦСКА го декласираше Галатасарај со 85-69. Домашниот тим не го започна на преворот најдобро, па по првата четвртина имаше негатива од 13-17, но во следната го уништи Галатасарај и замине на полувреме со предност од 46-29. До крајот ЦСКА одржуваше предноста и постојано ја зголемуваше, па на крајот стигна до убедлива победа од плюс 16 коша. Кошаркарите на Басконија Виторија го победија Фенербахче на гости со 74-79. Ларкин со 19 поени ја предводеше Басконија, додека кај Фенербахче најефикасен беше Богдан Богдановиќ со 26 поени. Македонскиот кошаркар Перо Антич заврши со 7 поени. Макаби и Барселона остварија победи и ги задржаа теоретските шанси за пласман во четвртфиналната фаза. Барселона во второто полувреме го скрши отпорот на Уникс, кој настапе ослабен без својот најдобар играч Ленгфорд со 70-62, додека Макаби Тел Авив немаше многу проблеми на средбата со Армани Милано и славеше со 92-82. Жалгирис на домашен терен славеше против Панатинаикос со 64-58. За вечера во Евролигата предвидени се 3 средби, а се среќаваат Реал Мадрид Црвена звезда, Олимпијакос Дарушафака и Анадолу Ефес Бамберг. Во НБА лигата се одиграа 5 надпревари. Шампионот Кливленд стигна до нов пораз трет поред. На гостувањето кај Детройт Пистонс се славија со 106-101. Не помогна ниту Леброн Џејмс со неговиот трипл-дабл учинок од 29 поени, 10 асистенции и 13 скока. Расел Весбрук стигна до нов трипл-дабл учинок вкупно 31 оваа сезона, а Оклахома во дербито гостувала Сан Антонио со 102-92. Весбрук запиша 23 поени и по 13 скоки и асистенции се изравни со легендарниот Вил Чемберлен по бројот на трипл-дабл учиноци во една надпреварувачка сезона. На другите средби, Мемфис Клиперс 98-114, Портланд Филаделфија 114-108 по едно продолжение и Феникс Лос Анџелес Лейкерс 110-122. За вечера во НБА лигата предвидени се 11 надпревари.